Почитувани, економските политики и мерки што ги реализира владата предводена од СДСМ обезбедуваат стабилност и развој на домашната економија и за време на светска криза. Преземените мерки доведоа до тоа, во време на пандемија, да имаме раст на минималната и на просечната плата и да имаме пад на невработеноста. Минималната плата е зголемена за 6000 денари, од 9000 на 15.200 денари. Просечната плата денес е на највисоко ниво, над 28.000 денари. Во април годината е регистриран раст на просечната плата за 10% во споредба со истиот месец лани. Истовремено, стапката на невработеност е на рекордно ниско ниво од 16%, а предвидувањата се дека таа до крајот на годината ќе падне на 15%. Извозот во периодот јануари-мај оваа година е зголемен за над 50%, зголемен е и увозот. Индустриското производство се искачи на ниво од 2019 година и има тренд на растеж. Показателите ја потврдуваат успешноста на економските политики на СДСМ. Како одговорна партија, континуирано сме посветени на мерки и политики кои обезбедуваат економски раст и го унапредуваат животниот стандард и квалитетот на животот на граѓаните. Благодарам.